tu ventana pa darte los buenos días acostadita. Музичките легенди на Кочани, групата Доминго Росос, добија своја публикација. Издавач на истата е Кочанската библиотека Искра, а автор е кочанскиот новинар и писател Киро Герасимов. Основачи на групата се Борис Манчев Калапчијата, кој свири ритам гитара, Ванчо Арсов Лорто на соло гитара, Никола Андонов Коњалијата, ритам гитара, и Марија Петкова, вокален солист. Групата успешно постои десетина години, меѓутоа поради одредени околности таа се расформира. Се прават уште неколку обиди за формирање на групата. Промоцијата на публикацијата беше повод дел од членовите на групата да се потсетат на нивните почетоци. За формирање на нашата група Доминго Росос придонесоа тогашните мексикански филмови кои се емитуваа тука со убава прекрасна музика, со убави носи, со убави глумци, со убави песни. Тоа не поттикна ние како млади голобради момчиња на 17-18 години да формираме група. Но и на дел од нивните успеси. И ние имавме доста успеси во тоа, настапувавме на границата тогаш со Бугарија, оти граничевме, ние имаше само, не се одеше во Бугарија, него имаше така како видување. И исполнивме таму едно пет-шест композиции на граница во оделото што ги ние спремивме нашите. Инаку, групата Доминго Росос е формирана во 1960-та година и во текот на постоењето исполнувала мексиканска музика.